И секој од својата надлежност може да врши надзор и контрола. Зошто еве во актуелниот состав не е направен ни еден надзор од парламентарните комисии, од надлежните парламентарни комисии? Така, актуелниот собраниски состав кој што беше формиран во септември и практично комисијата за надзор, една од комисиите на која што сум член, започна со својата работа. Очекуваме во текот на месец март да бидат избрани двајцата технички експерти. Тоа е една од новините во законот за следење на комуникациите кој што, како што и господинот Димитриев кажа, беше детектиран како недостаток. Дека пратениците не можеме да бидеме сигурни дека имаат доволни познавања или стручна експертиза од областа. Сепак, следењето на комуникациите не се само законите, меѓутоа постои еден друг дел, а тоа е опремата со која што се спроведуваат овие мерки, за кои што треба поприлично многу големо техничко познавање на нештата. Од тие причини во законот предвидовме дека овие две комисии, особено оваа за следење на комуникациите, мерките, ќе може да ангажира двајца технички експерти кои ќе им помогнат на членовите на комисијата во вршењето на тој увид. Во